Добар ден на сите, почитувани градоначалници, здруженија и медиуми. Денес заедно со градоначалниците на општина Неготино, Росоман, Демир Капија и Националната мрежа против насилство врз жените и семејно насилство и Здружение за родова еднаквост, Визија Кавадарци, сме во момент на потпишување договор за воспоставување на советовалиште, центар за помош и поддршка на жртви на родово базирано и семејно насилство на локално ниво во овие четири општини. Главна цел на овој проект е да се подобри пристапот до специјализираниот сервис за жени и деца жртви на родово базирано семејно насилство. Целна група се жртви на родово базирано насилство и семејно насилство. Советовалиштето ќе биде лоцирано во општина Кавадарци, на локација која е лесно достапна за лица со физичка попреченост и ќе го користат жени и деца жртви на насилство од општина Кавадарци, Неготино, Росоман и Демир Капија. Се надевам дека со овој проект заеднички ќе успееме да дадеме поддршка и да го спречиме повторувањето на едно исто насилство кај жените, ќе овозможиме економско јакнење и осмислување на жените жртви и ќе го спречиме нивното насилство преку надминување на траумите и последиците при семејствата. Почитувани колеги градоначалници, почитувани невладини, почитувани медиуми. Отварањето на овој регионален центар за помош и поддршка на жртвите на родово базирано и семејно насилство е од исклучително значење за една специфична ранлива категорија и истиот е повеќе од потребен. Секоја личност има право да се чувствува безбедно и спокојно во својот дом. Но, за жал, насилството во домот и семејството е сѐ уште присутно во денешно време и бројките на лица кои се соочуваат со родово базирано насилство се незанемарливи и загрижувачки. Жените и децата кои се жртви на овој вид на насилство честопати се чувствуваат беспомошно и безнадежно и не знаат каде да се обратат за помош. Во таквите случаеви, жртвите многу често, барајќи спас и излез од непријатната ситуација во која се нашле, не по своја вина, лутаат од институција до институција. Со отварање на овој советувалишниот центар, овие лица ќе добијат сигурен простор, ќе им биде олеснет пристапот до социјалните услуги и преку третман низ специјализирани сервиси, професионално советување и бесплатна правна помош, ќе можат полесно да се справат со последиците и да се прилагодат на реалноста. Општина Демир Капија и јас како градоначалник даваме безрезервна поддршка за отварање на овој локален центар и се надеваме дека неговото функционирање ќе допринесе за да се намали бројот на жртвите од родово базирано и семејно насилство. Почитувани колеги градоначалници, почитувани медиуми, нашите очекувања се од Националната мрежа, Здружението Визија се активно да работат на подобрување и унапредување на услугите, социјалните услуги за жените и децата, жртвите на родовно базирано и семејно насилство на територијата на општина Неготино. Да подобруваат јавната свест преку спроведување на кампањи и истите да ги споделуваат информациите на локалното население, на кој што начин би биле запознаени со достапните услуги за заштита и поддршка за жртвите на насилството. Се надевам дека во наредниот период, со активностите кои што ќе бидат преземени, Националната мрежа и Здружението Визија во потполност ќе се оправда очекуваното. Функционирањето и постоењето, а резултати во борбата против насилството ќе бидат на нивото на очекувањето на сите учесници на овој проект. Почитувани колеги, почитувани претставници на медиумите, почитувани претставници на Националната мрежа против насилство, почитувани членови на организацијата Визија, навистина претставува огромна чест и задоволство што еве заедно со колегите градоначалници ќе пристапиме кон потпишување на еден, би рекол, ваков договор или проект со кој што навистина ќе им спаднеме во пресрет и ќе им понудиме услуги на жртвите на родово базирано и семејно насилство, кои што за жал ги има, и тоа како и на територијата на нашата држава, но и на територијата на нашите општини. Се надевам дека овој наш проект пред се ќе проработи на подигнување на јавната свест кај сите, но и на овие жртви ќе им спаднеме во пресрет да тие имаат место каде што би се обратиле и каде што би добиле соодветна помош. Навистина, ова е од огромно значење и за општина Росоман, но и регионално, и се надевам дека ова ќе стане пракса и ќе го продолжат и другите општини. Јас би го изразила моето големо задоволство и мојата голема благодарност до градоначалниците кои што се согласија да го спроведуваме овој проект заедно, во суштина да го не поддржаа финансиски да го отвориме советувалиштето за жени и деца, жртви на различни форми на насилство, меѓу кои и семејното насилство. Центарот беше неопходен да се отвори заради тоа што општините кои што се вклучени во овој проект, според годишните статистики, бројките на жртви на насилство растат, а во овие четири општини не постои ваков тип на сервис. Дополнително што сакам да го истакнам дека ова е и прв регионален центар од ваков тип. Имено четири општини да финансираат заеднички еден центар се со цел да се обезбеди и да се унапреди во суштина пристапноста и достапноста до специјализирана поддршка за сите кои што преживуваат родово базирано и семејно насилство, е неопходно и, како што кажав, е прв од ваков тип. Советувалиштето, на кратко само би се осврнала, советувалиштето ќе обезбеди услуги од социјална работничка за остварување на право од социјална заштита, ќе обезбеди услуги од правничка, односно информирање за сите права кои што им следуваат на жртвите согласно постоечката законска регулатива и услуги поддршка од психолог, односно психотерапевтка, која што ќе работи и на надминување на последиците и од преживеаното насилство кај жртвата, но и терапевтка која што ќе работи со децата. Знаеме дека насилството остава сериозни последици, особено врз развојот на децата, и сакаме особено фокус да ставиме на тоа. Како што спомна градоначалникот од Неготино, ќе работиме на подигнување на свеста за различните форми на насилство и секако особено ќе посветиме внимание на информирање на граѓаните од сите општини дека овој сервис е отворен, е постоечки и дека е тука, дека ние сме тука како тим да овозможиме помош и поддршка за сите оние на кои што им е потребна. Ви благодарам уште еднаш за можноста да го пилотираме ова советувалиште и верувам дека ќе ги исполниме сите очекувања, дури и повеќе од тоа. А ние сакаме да советувалишниот центар ги исполни сите стандарди за да може да биде лиценциран од Министерството за труд и социјална политика. И согласно нашите проекции очекуваме дека најдоцна за два месеци веќе ќе биде воспоставен со целиот тим на простор кој што е соодветен, односно физички пристапен, нели, за оние со потешкотии во движењата, така да ја очекуваме дека најдоцна за два месеци веќе ќе го отвориме. Сакам да му се заблагодарам на сите градоначалници од сите четири општини, од општина Кавадарци, општина Неготино, Демир Капија и Росуман, за дадената поддршка за отварање на овој прв регионален центар за жртви на семејно и родово базирано насилство во Македонија. Со отварањето на овој советувалишен центар ја продолжуваме нашата мисија за давање поддршка на оваа група на граѓанки, да ги охрабриме и да им кажеме дека не се сами, со едно наше заедничко мото: живот без насилство. Госпоѓо Коцева, долги години работевте, а еве конечно на некој начин се завршуваат сите оние активности кои што беа насочени токму во овој правец, а тоа е да им се помага на жртвите на семејно и родово базирано насилство. Што ќе значи овој советувалишен центар за жените кои што трпат ваков тип на насилство? Да. Благодарам на прашањето, токму на место се е кажано, мислам, и со самото прашање. Меѓутоа, јас ќе ги потврдам овие зборови и сакам да кажам дека долгогодишното работење, конкретно мое долгогодишно 30 години работење во невладиниот сектор, 30 години работејќи на заштита на женските права, 30 години работејќи да ги заштитиме, да ги охрабриме жртвите на семејно насилство, еве, на крајот успеавме да отвориме регионален советовалишен центар, кој што ќе биде од големо значење за жртвите на семејно насилство. Всушност, ние денес ставаме круна на целокупното работење. И многу ми е драго што центарот не е само локален, ами регионален, Така да ние ги опфаќаме општините Росуман, Кавадарци, Неготино и Демир Капија. Сите градоначалници денес потпишаа меморандум, ги донесоа одлуките, така да со реалното работење на советовалишниот центар ќе отпочнеме најмногу за месец дена, бидејќи во тек се распишувањето на конкурсите за лица специјализирани што ќе работат во советовалишниот центар за жртвите на семејно насилство. Потребно е, значи, да се прими, веќе е распишан конкурсот, како што реков, социјален работник, да се специјализира психолог, правник и сите овие приемни, овие услужни работи што треба они да ги обавуваат према жртвите на семејно насилство, всушност, ние ќе им помогнеме на жртвите, а тоа е одамна наша цел, да им помогнеме на жртвите да си го подобрат својот живот и работа, понатаму да продолжат еден поинтензивен, пореален, позаслужен живот во сите сегменти на општественото живеење. Уживајте во најелитното фудбалско доживување, Лига на шампиони, на Арена Спорт и Арена Премиум каналите на кабелскиот оператор Инел. Повеќе инфо на www.inel.mk и 043 550 550. Да навиваме заедно со Инел. Бензинска пумпа ДМД Оил.